Присуството. Би сакал на оваа пресконференција да посточам на некои јасни разлики кои што постојат помеѓу функционирањето и владењето на ВМРО-ДПМН и на СДСМ во овој период. Имено постои една многу јасна разлика помеѓу потребата да се гради, да се создава, да се унапредува економијата, да се оплеменува просторот и да се создаваат вредности од една страна и потребата на СДСМ од друга страна да го уништува просторот заради остварување на личен профит и профит на олигархијата која што ја создаде во 90-тите години. Типичен пример за ова е разликата помеѓу општините Центар и Охрид, односно градоначалниците на општина Центар и општина Охрид. Додека градоначалникот на општина Центар донесува решенија со кои што создава развој на својата општина, развој и оплеменување на централното градско подрачје на плоштадот, додека овозможува да се инвестира и да се гради, како од јавниот, така и од приватниот сектор, градоначалникот на Охрид од редовите на СДСМ продолжува со уништувањето на градот. Имено по низата спорни урбанистички решенија, со кои што беа, помеѓу другото, и нелегално вцртани маркице за над 50 згради во Охрид, кои што трајно ќе го уништат туризмот во градот и ќе го уништат хотелиерството во градот, продолжува уништувањето на охридскиот туризам и на охридската автентична архитектура поради која што нели доаѓаат туристите во градот. Имено градоначалникот на Охрид, по налог на својот партиски шеф Бранко Црвенковски, предлага дополнување и реализација на план со кој што постојниот комплекс Летница, кој што се наоѓа на самиот градски плоштад во Охридската чаршија, ќе се прошири во вкупна површина од 5000 метри квадратни. Имено, согласно предлозите кои што ги предлагаат, се предлага реализација со кој што постојниот комплекс Летница ќе се надогради и продолжи во должина, узурпирајќи го целиот плоштад се до споменикот на Свети Климент Охридски. Комплексот Летница е собственост на транзицијската олигархија, создадена од страна на господин Бранко Црвенковски и СДСМ. Со овој план, имајќи ја предвид атрактивната локација во самиот центар на градот и имајќи ги предвид минималните вложувања кои што треба да бидат направени, олигархијата создадена од СДСМ ќе заработи помеѓу 13 и 15 милиони евра, сума која што обичниот деловен свет или обичните луѓе можат да ја сонуваат, но во исто време ќе го уништи градот, ќе ја уништи автентичноста на Охридската чаршија, ќе го уништи плоштадот и ќе го уништи она што денес го знаеме како Охрид. Пред мене го имам планот со кој што се предлага узурпација, како што споменав, на скоро половина од плоштадот во Охрид со цел личен интерес и заработка, како што споменав, на 13 до 15 милиони евра на олигархијата блиска на СДСМ. Прашуваме дали е ова цената за уништување на Охрид, колкав е бизнис уделот во ова на градоначалникот Александар Петревски на неговиот шеф господин Бранко Црвенковски, кој се друг профитира од ова и дали е ова цената за уништување на Охрид. За жал, СДСМ знае само да уништува за своји цели, за своји интереси и за интереси на бизнис олигархијата која што ја создаде во 90-тите години. Се надевам дека охридската јавност и секако македонската јавност, бидејќи се работи за едно пошироко значење, ќе има и доволно доблест и доволно свест да се спротистави на ваквите идеи и да се спречи реализацијата на овој монструозен план кој што, како што споменав, трајно ќе го наруши изгледот на Охрид. Благодарам, повелете дали има прашање. Повелете. Се работи за надоградба на комплексот во висина и во должина. Значи, на одредени делови од комплексот се работи за изградба на уште еден кат и дополнително за изградба од постојниот комплекс према плоштадот и према споменикот на Свети Климент Охридски, узурпирајќи го целиот тој простор кој што во моментов постои во вкупна површина од 5000 метри квадратни. Имајќи предвид дека корисна изградена деловна површина во Охрид, во тоа место, чини меѓу 3 и 4000 евра, и имајќи предвид дека инвестицијата е минимална, имајќи ја предвид узурпацијата на земјиштето и она што минимално треба да се вложи како градба, јасен е профитот, математиката го кажува тоа.